Исплатата на зголемените пензии од 5,3%, чија исплата започна од денеска, ги разочара и дополнително побесне пензионерите. За нив ова покачување е незначително и воопшто не го третираат. И како не е малку. Не сам задоволна како може тоа. Ептен малце. Треба ли повише? Тоа требаше линеарно да биде на сите 3500. Ниш, 800 денара. Јас зема 18 200, имаше 800 денара покачувањето е. Тоа е малку, не? Ништо, малку е. Малку е, а кажаа шест. Малку е. Малку. Требаше ли да биде линеарно како што се и барањата, а не вака? Може би не, нешто требало друго да се најде, али многу малку. Ова е срамота што го прават. Со новото покачување, најниската категорија пензии сега изнесува 13.000 денари, а нејзини приматели се 97.000 пензионери. Втората категорија пензии се однесува на 60.450 пензионери, а со зголемувањето денеска ќе имаат повисока пензија за околу 900 денари. Најголеми добитници и во оваа прилика се пензионерите со највисоки пензии, чие зголемување сега ќе изнесува 3700 денари. Од иницијативниот одбор на незадоволните пензионери велат дека сегашното покачување е минорно, поради што го искажаа и својот став. На социјалните мрежи знаете и самите дека имаше наслов „Пензионерите тријат раци“. Дали тријат раци за 6,8 или сега денес тријат раци за 5,3? Незадоволните пензионери на ова нема да застанат.